Како ќе се најдете на темата уставни измени? Мислам на оваа за внесување на Бугарите во уставот, со Влен. Не, не, нашиот став е тука јасен и прецизен. Тука е ставот јасен и тука нема промени, не со Влен, не со ДУИ, со сите. Тоа значи дека тие го прифаќаат вашиот став. Не, не сме отвориле на таа тема разговор, не сме разговарале на таа тема. Тогаш да не е преурането кога и двете страни си се бирате за партнери во владата, а не сте се нашле или не сте се договориле за една ваква тема. Се што е направено како разговор и јавна артикулација на став пред да официјално се прогласи било која коалиција, можеме да го ставиме во рубриката „Можеби е преурането“. Зошто не бевте погласен за односот на ДУИ, таа надмоќ која што ја демонстрираше, па и во двете години додека вие бевте премиер? Гледајте, прво не се работи за надмоќ, туку се работи за, би рекол, несоодветно однесување на дел од функционерите на ДУИ. Јас не можам да ставам равенство помеѓу сите кои што функционирале во владата, ние имавме сепак професионален однос во рамки на владата. Навистина работеа, посебно економските министри, за да обезбедат се што е потребно од антикризни мерки до финансирање на државата. И сега впечатокот кога зборувате, па макар и за дел од тие функционери, е дека тоа го правите задоцнето, а некои велат дури и неискрено. Не, го кажувам искрено. Гледајте, ако не би бил искрен, тогаш нема зошто да го кажувам.